Божи благослов, почитувани слушатели. Целта на молитвата или суштината на молитвата. Апостол Павле вели во Евреите 4 глава 16 стих вака: И така да пристапуваме смело кон престолот на благодатта, за да примеме милост и за да најдеме благодат за помош во време на потреба. Преку молитвата добиваме следниве нешта. Престолот каде што седи Господ Исус Христос е наречен престол на благодатта, престол на милоста. Без оваа благодат или милост, никој не може да ја доживее силата на Бог и простувањето. Затоа преку молитвата добиваме следново. Прво, мудрост. Апостол Јаков вели: Ако некому од вас му недостига мудрост, нека ја моли од Бога, кој им дава на сите изобилно и без укор, и ќе му се даде. Во христијанскиот живот на сите нас ни е потребна мудрост. Библијата преку устата на Јаков вели дека треба да се молиме за да ја добиеме, да ја имаме. Преку молитвата добиваме Божји мир. Мир што на сите луѓе ми е потребен. Апостол Павле во Филипјаните 4 глава 8 стих и 7 вели вака: Не грижете се за ништо, туку во се преку молитва и молба со благодарност искажувајте ги своите барања пред Бог. И Божиот мир, што го надвишува секој ум, ќе ги запази вашите срца и вашите мисли во Исус Христос нашиот Господ. Мирот е резултат на молитвата. Божиот мир го надвишува човечкиот ум. Психолозите, па и ние, велиме дека живееме во стресно време. Но тешко можат да дадат конкретен одговор на кој начин и како да се добие мир. Библијата го дава вистинскиот одговор. Молитва во името на Господ Исус Христос. Преку молитва добиваме радост, вистинска радост. Исус сакаше неговите ученици да бидат радосни, да не бидат тажни, потиштени. Досега ништо не баравте во моје име, вели тој. Барајте и ќе добиете, за да биде вашата радост полна. Евангелие според Јован, 16 глава, 24 стих. Многу христијани, иеко веруваат, сепак немаат радост во нивниот живот. Исус дава охрабрување да му пристапуваме во молитва, за да биде нашата радост целосна. Во молитвата треба да знаеме што бараме. Зашто ако не знаеме што бараме, ќе наликуваме на паганските народи. Исус ги предупреди учениците во Матеј 6 глава 32 стих, вели: Зашто сето тоа го бараат народите? Зашто вашиот небесен татко знае дека ви е потребно сето ова. Не смееме молитвата да ја претвориме во безсмислени барања. Молитвата треба да биде конкретна и јасна, за да не се претвори во формалност и во безсмислени зборови. Исус сака да се молиме за онаа од што имаме потреба. Преку молитвата ние се исполнуваме и со Светиот Дух. Во Дела на апостолите 4 глава 31 стих се вели следново: А кога се помолија, се стресе местото каде што беа собрани. И сите се исполнија со Светиот Дух и смело го проповедаа Божиот збор. И покрај фактот што овие луѓе биле крстени со Светиот Дух во Христовото тело, сепак имале потреба од континуирано, постојано исполнување со Светиот Дух. Кога се молиме на Бог искрено и со вера, Светиот Дух доаѓа и го исполнува христијанинот. Преку молитвата имаме целосна заштита. Во Ефесјаните 6 глава 80 стих Павле вели вака: Со секакви барања и молитви молете се во духот во секое време и заради тоа бдејте со сето постоjanство и со молба за сите свети. Кога бдееме или стражариме, ние сме постојани во молитвата. Тога се наоѓаме под оклопот на Божјата заштита. Христијанинот треба да биде постојано под заштита на Бог, бидејќи сме обкружени со силно влијание на нечистите духови или демони.
И како резултат на тоа, христијанинот преку молитвата добива плодови на духот, плод на духот. Во Галатјаните 5 глава тие се опишани таму: добрина, радост, мир, трпение, воздржливост и така натаму. Исус Христос вели на своите ученици вака: вие не ме избравте мене, туку јас ве избрав вас и ве поставив да одите и да принесувате плод, и вашиот плод да остане, и мојот татко да ви даде се што ќе посакате во моје име. Евангелие според Јован, 15 глава, 16 стих. Молитвата е суштински поврзана со давање плод за Господ. Не може вистински христијанин кој постојано е во духот на молитвата да не дава плод. Моли се и ќе имаш. Што? Ќе имаш мир, мудрост, радост, полнота, исполнување со Светиот Дух, заштита и плодови на Духот. Прекрасно, зарем не? Бог да ве благослови. Амин.